Глетка од милион долари и секако вредна за искачување. Авантурата започнува во подножјето, но приказната од височините. Добре дојдовте во Националниот парк Маврово. Авантурата започнува на границата на Шарпланинскиот и Корапскиот масив, во подножјето на Луково поле, како змија се протега реката Радика, која плени со својата чистота. А удолу, Аџина река. Дури и сонцето тешко се пробива низ густата шума од смрча. Ова е строго заштитено шумско подрачје. Пътешествието продолжува понатаму, преку Корап, по сртот на Дешат. Планинарските патеки водат до врвот Голем Крчин, кој се издига над селото Требиште. Под него, на влезот во селото Ростуше, започнува нова авантура. По 20-минутно пешачење, по атрактивна патека и убави дрвени мостови, засечени длабоко во планинската клисура, пред вас се отвара прекрасниот Ростушки водопад Дуф. Место вредно за посета. Долнорекански регион. Од двете страни високо се издигаат Бистра и Крчин, а во подножјето на клисурата тече Радика, а во неа мирно плива Радичката пастрмка. Доколку внимателно погледнете нагоре, сигурно ќе забележите по некоја дивокоза, како одмора на карсните сртови. Движејќи се надолу кон Мала Река, на двете страни на планинските сртови се редат селата Јанче, Аџиевци, Присојница, Скудриње. А во непосредна близина, преку водите на Мала Река, се протега мостот Елен Скок. Лачен мост, за чија градба се испреплетени неколку легенди. Оттаму по пешачка или по велосипедска патека може да се стигне до Лазарополе. Селото е сместено на падините на Бистра, некако зацкриено од светот. Со убави реставрирани куќи, ова е одлично место за посета. А оттука по црн пат, погоден за велосипедски тури, се стига до селото Тресонче, сместено под врвот Брзовец. Место за следната авантура. Тука врвовите се издигаат на планината, како роговите на дивокозите, кои ќе ве пречекаат. Авантурата продолжува по сртовите на Бистра, кои непрекинато се нижат еден по друг. Движејќи се кон Маврови Јанови, можете да сретнете јато еребици, кои како да ви го покажуваат патот. А за крај, испраќање достојно за авантурата. Кралот на небото на овие простори, заедно со својата кралица. Преку Тонивода и Царевец, поглед кон Мавровското езеро, како се сјае на залезот на сонцето.